Состојбите во судот да се решаваат во судот за да се заштити угледот, а доколку судиите имаат некој проблем, тие треба да се пожалат директно во судскиот совет, а не да излегуваат веднаш во јавноста, изјави денеска Зоран Караджовски, председател на судскиот совет. Повикуваме на разумно решавање на состојбите внатре во судот и секој што има проблеми од редот на судиите да се обратат до судскиот совет и сите проблеми да ги решаваат институционално. Оној што предпоставува дека кај некого има кривична одговорност, соодветни кривични пријави, без давање многу на јавност на целата работа и сите слободно да се обратат до судскиот совет. Сепак Караджовски не сакаше да каже дали го повикал Панчевски на разговор за скандалите кои изминативе недели се поврзуваа со неговото име. Сепак додаде дека законот за судски совет дозволува воредно оценување на кандидатите за председатели и дека ваква одлука била донесена бидејќи во изминатите две години во согласно со новиот закон за судски совет немало оценување на судиите. Раководителот на секторот за инспекцијски работи во Обштина Центар, Кочо Стојчевски, денеска до СЈО како приватно лице, поднесе кривична пријава против Панчевски за злоупотреба на службената должност и овластување. Панчевски не сакаше да ја коментира новата тужба, но додава, секој кој има информации за наводен криминал, нека ги достави доказите. Ги повикувам сите кои на било каков начин се поврзани или имаат информации за било каков криминал поврзан со мене лично или во врска со мојата имотна состојба, слободно да достават се што поседуваат како доказ за криминал. Не се плашам од ништо, бидејќи немам од што да се плашам. Скандалите во кривичниот суд почнаа пред една недела откако 13 судии се подпишале на писмо кое ги испратиле до судскиот совет, во кое реагираат од Панчевски на официјалниот сајт на судот, пуштал соопштенија и информира за свои лични постапувања и ставови за одреден судија без да го почитува неговиот интегритет како судија. Инаку кандидати за нов председател на Основниот суд Скопје се актуелниот председател на судот Владимир Панчевски и судиите Иван Джурлев и Владимир Туфеџик, додека за председателското место во највисокиот суд во државата кандидатури поднале актуелната председателка Лидија Неделкова, поранешниот председател на судот Јово Вангеловски, судиката Снежана Бајлузова и судиката Беса Адемија од Врховниот суд.